Почитувани мои сограѓани, голем дел од нас овдека присутни се сеќаваме на оној убав септемвриски ден, 1991 година, кога првиот претседател на нашата нова држава Киро Глигоров со голема возбуда ни ја честиташе самостојноста на Македонија. Таа возбуда ја чувствуваше и македонскиот народ, кој за прв пат во историјата на своето постоење застана на свои нозе и достоинствено сам го започна својот пат кон иднината. Ниеден почеток не е лесен, секое растење има убави и напорни периоди. Ама она што беше многу важно во тие значајни моменти, кога некои наши браќа и соседи се најдоа во стравотиите на вооружената борба, ние го одбравме патот на дијалогот и добрососедските односи. Нашата мирољубивост се издигна над омразата и агресивноста и не води ден денеска во градење на иста таква мирољубива политика со светот и во секојдневниот живот. Во овие 33 години независност доживеавме моменти на спокој и гордост, но имавме и сѐ уште имаме непријатности, пречки, кризи, било поради надворешни, било поради внатрешни фактори. Но важно е да не застанеме, да го негуваме и чуваме она што го имаме. Овој наш единствен и заеднички дом. Лесно е да се уништи, тешко се гради. Во еден дом има и несогласувања, и караници, и болести, и сиромаштија, но сето тоа може да се надмине само со работливост, одлучност, заедништво, почит и истрајност. Да не заборавиме за ова што денеска на свој јазик, под ова светло сонце, во своја земја зборуваме за наш народ, наша историја, наша култура и наша иднина, некој го дал својот живот. Оваа наша денешна благосостојба е резултат на големите илинденци: Гоце Делчев, Питу Гули, Даме Груев, Јане Сандански, Никола Карев, кои храбро го започна 20-тиот век како век на промени, век на конечно извојување на човечки достоинствен живот, а не понижувачко ропство и заостанатост. За да нивната идеја продолжи преку делата на Кочо Рацин, Крсте Мисирков, Христијан Тодоровски Карпош, Бајрам Шабани, Мирче Ацев, Вера Јоцич, Магдалена Антова и да го даде својот плод на средината на минатиот век, на 2 август, кога конечно беше прифатена нивната идеја за градење на своја држава со свои правила и култура на живеење. Јазикот, фолклорот, уставот, институциите, спокојот се заеднички привилегии, но и обврски за сите нас кои го делиме ова парче под небото. Македонци, Албанци, Срби, Власи, Роми, Бошњаци и сите народи кои го дишат овој македонски јазик со полни гради. Но во овие 33 години независност честопати ми се чини дека подзабораваме и на војводите, и на партизаните, и на поетите, и учителите, и градителите, ги прекриваме со заборав, неслога, себичност, корупција, непријателство, самоуништување и обезвреднување за сето она кое некој макотрпно и со голем ентузијазам го создал многу години пред нас, за нас. Незадоволни сме од здравството, со образованието постојано се експериментира, стопанството стагнира, правосудството како да немаме, и сето тоа во 21. век, во време на рапиден развој на наука и технологија, наместо да евалуираме, ние постојано се обезличуваме и не напредуваме. Нели ова малку чудно кога имаме конечно своја земја, свои правила на живот, прекрасна природа и добри луѓе? Немаме квалитетен живот, луѓето ни се иселија, постојано не снемува, како така наопаку се завртеа работите. Секојдневно со децении се соочуваме со опструкции од нашите соседи по различни основи: национална, јазична, територијална, верска, ама колку се цениме самите себе си, толку ќе не ценат и другите. Да не дозволиме да бидеме срам за нашите предци, заборавени од нашите потомци, затоа што каков живот ќе живееме и каква држава ќе имаме зависи само од нас. Знам дека Македонија може да биде самодржлива и наместо јаболко да извезуваме, сами сок да си направиме. Сонцето, ветерот, водите, земјата во злато да ги преточиме. Шумите да не ги уништуваме, туку да ги чуваме. Македонија може да биде и правна држава, без корупција, ако ги исчистиме лицата без интегритет и профитерите. Под чадор на НАТО сме, вложуваме и со човечки и со материјални ресурси. И веќе нема од што да се плашиме. Единствен страв треба да ни бидат внатрешните непријатели, кои на сите добро ни се познати. А тоа е корупција, неказнивост и премногу голема етничка поделеност. Само јасен став и добра волја ќе не придвижи до Европската Унија, каде просторно секогаш припаѓаме. Законите да важат за сите, а не да се толкуваат од сите. Сами свој план за развој да направиме, брзината сами да си ја поставиме, секоја можност да ја грабнеме, свои на свои да бидеме. Виновниците да не ги бараме надвор, туку внатре меѓу нас. Да разговараме, да се слушаме, да планираме, во спротивно, колку да си ја сакаме Македонија, допрва ќе пееме печалбарски носталгични песни, децата ќе си ги гледаме виртуелно, а со внуците ќе зборуваме на туѓ јазик. Разочарувањето е големо меѓу нашите граѓани, си заменуваат од своите огништа, но надежта дека ќе застанеме на свои нозе е уште поголема кај оние што останавме. Оваа генерација на политичари ќе биде најодговорна за иднината на Македонија. Или ќе продолжиме да се делиме етнички, партиски, верски, или професионални и обучени кадри ќе ги прогласиме за најголеми патриоти. Професионализам, одговорност и отчетност, според мене, се најголемите патриотски обележја. Бидејќи лесно е да се пеат патриотски македонски, српски и албански песни, ама херојство е да се помогне на државата во која живееш. Не се сомневам во капацитетот на моите сограѓани, особено на младите. Тие треба да си ја сакат, да се вградат во државата, за да си ја почитуваат. За Денот на независноста овој пат имаме продолжен викенд, па ме прашуваат каде ќе одам, а каде да одам? Кој ќе ми ја замени мојата земја, мојата река, моето езеро, мојата планина? Дали има некаде поубаво место за живеење од оваа наше топло македонско тло? Имаме овде и ливади, и овошје, и смеа, и здравица, и пријатели, и семејство, и весела песна. Има овде убавини и слобода. Ово е мојот дом, јас останувам тука и за празникот, и за век. А вие? Почитувани мои, нека ни е среќен и вековит 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија. Ви благодарам.